Во текот на вчерашниот ден имавме околу 30 пожари на отворен простор, без малку сите се изгаснати, активни се само неколку пожари. Пожарот кој што со денови се одвиваше на планината Китка е ставен под целосна контрола, утрово нема активно горење, на неколку места се појавува само чад. Екипите на скопски пожарникари се на лице место, а по потреба на располагање се огнените тимови на Дирекцијата за заштита и спасување. Активен пожар имаме на планината Жеден, повторно, и тоа пожар кој што се гледа и од скопската страна, од страна на село Копаница, односно атарот на село Копаница, но истиот се гледа и од тетовска страна, таму е во атарот на село Копанце. На овој пожар денес работат скопските пожарникари со поддршка на неколку огнени тимови на Дирекцијата за заштита и спасување, а од тетовска страна работат тетовските пожарникари. Во овој момент истиот се одвива на тешко пристапен, а и најчесто на непристапен терен, поради што пристапот до него е многу ограничен. Истиот ќе се почека да се спушти на пониските делови од планината и тука ќе биде ставен под целосна контрола, а верувам денес и целосно изгаснат.